Thank you. Срциња мои. Нема место, многу е тесно. Само фантазирај, на чиста околина, на гази дигни прашина, далеку. Знаеш, ајде, тука ќе си седнам јас. Градови во градот, од бараки до барок, сега тагови на блокот, нека цртежи во блок. Добродојдовте во нашата емисија Слободно со Агнеса на Слободен печат. Како се осеќате денес? Прекрасно се осеќаме. Чест ни е што не поканивте и што сме дел од ваква една прекрасна емисија. И на нас ни е чест. Студио. Фала што не поканивте. Одлично се осеќаме. Фала што не поканивте. Се собравме четири најградски фраери, седнавме и направивме една многу јака ствар, ствар за нашиот град, една ствар која збори за општеството и колку сме едноставно незадоволни од све што се случува тука и сакавме да побудиме една свест и да им кажеме на сите дека треба да направат место за нова култура, да ги поддржат младите и едноставно да имаме боле општество. И иницијативата на песната е да се направи место за што повеќе градски фраери што имаат нешто да кажат за да го подобриме општеството на градот. Добро, јас сум Насте, сенката на Агнеса, здраво на сите. И сакам да ве прашам зошто Горан Стефановски ви е инспирацијата, односно ни е инспирацијата за да ја напишеме оваа песна. Можам да кажам, инспирирани бевме од тоа што он веќе ги има најдено правите зборови за темата и за тоа што сите ние тука чувствуваме и се соочуваме со години и ние само се надоврзавме со наши стихови, со наши зборови, мелодија дадовме на цела таа тема и свежа перспектива и мислам дека тоа ја направи оваа песна да звучи вака. Општество. Треба да се направи место да се изразат луѓето на покреативен начин, да има поише медиуми кај што ќе можат некои луѓе да си кажат мислења свои, да си изјаснат некои ставови, пошто има доста луѓе што имаат што да кажат, а немаат кај да го кажат, а има и луѓе што имаат кај да кажат нешто, ама па не кажуваат ништо паметно, искрено. Мислам дека особено кај младите има доста млади што имаат глас, имаат идеи, имаат цел, имаат визија и тоа што мислам дека фали е поише платформи што ги поддржуваат младите. Тако е. Ги поддржуваат нивните визии. Тешки зборови се тоа да се опише општеството. Си летаат птиците од гнездото. Направи го местото. Да биде безболно. О, да, да. Bars. Гра! Малце се кринџаме со фристајл пред камери, ама сите имаме добри и љубезни намери. Време е да го затвориме ова интервју и да им кажеме чао на сите гледачи.